Денеска, полициски службеници од полициската станица Центар при СВР Скопје го привеле 48-годишниот С.А. од Скопје, постапувајќи по пријави од граѓани примени во 7:25 и 7:40 часот, според кои во катна гаража во близина на трговски центар на подрачјето на Центар било извршено оштетување на нивните патнички возила. Од страна на полициски службеници веднаш е излезено на местото на настанот и по преземени мерки било констатирано дека станува збор за оштетување на 18 патнички возила кои што биле паркирани во катната гаража. Извршен бил увид од увидна екипа, а по дополнителни мерки утврден е и сторителот кој ги извршил оштетувањата, кој бил приведен во полициска станица и со него бил извршен службен разговор. За случајот е известен јавен обвинител, по чии насоки делото е класифицирано по член 243 од Кривичниот законик и се гони по приватна тужба, а од страна на Министерството за внатрешни работи ќе се превземат сите неопходни активности за документирање на ова дело.